Прво, една голема благодарност за сите учесници, значи од децата од 13 училишта во Обштината Куманово. Значи, зема учество 13 ученици. Траеше ликовната колонија 3 дена и се работеше во 3 различни ликовни подрачја. Значи, дизайн, работевме анимација, анимиран филм, групна работа. Работевме сликање, значи на платна, и работевме графика, техника, монотипија. Значи, се помина во најдобар ред, тоа бидејќи имам искуство од претходни години. Ова е трета година каде што се организира летниот ликовен камп. Значи, во организација се, мислам, кампот го организира и поддржува Фондација за култура и спорт Куманово. Така да, најубаво би било да ги прашате учесниците, односно нашите ученици, како тие се задоволни со ова. И мислам дека наредна година е да направиме да биде тоа на државно ниво, бидејќи веќе имаме искуство и едноставно многу убаво другаруваме, така да продолжи традицијата со, значи, овој ликовен камп. И голема благодарност на мојата колешка Елена Спасовска, која заедно беше со нас 3 дена и ни помагаше во целата организација, исто и на колешката Марга и колешката Вале што ме посетија и што да дадоа поддршка во овој детски ликовен камп.